Znači, rekao, prethodno rekao, nema da komentiram stavove na politička partija za odluke koje su ove to, odnosno zakon za finansiranje jedinica lokalna samouprava, gi nosi vo zakonska postavka. Sredstvata od istata ќе се распредват со идната на некој од идните седници на Советот на Општина Берово, која ќе има точка на дневен ред измени и дополнување на буџетот на Општина Берово или како меѓународ подат како ребаланс на буџетот и тогаш ќе расправиме за нивната намена. За која намена, во кои буџетски програми и за кои објекти ќе бидат средствата предвидени за реализација во престојниот период. Одлуката за која ми поставите прашање е доставена и до надлежните институции, зависно од исходот на во која ќе се произнесат со одветните институции, ќе биде или нема да биде на снага самата одлука. Средствата се 12 милиони 100 хиляди денари, кои се на нешто седница на Совет донесени како одлука за префрлање. Меѓутоа, за да бидат истите префрлани, трансферирани, претходно треба да добиеме позитивно мислење од владата на Република Северна Македонија во утврдена законска постапка и за истите ќе расправаме во тој момент кога истите средства ќе бидат целосно, согласно закон, ставени на располагање на општината во следниот период до истекот на оваа фискална година до 31.12.2021 година, онака како што ставиме од закон, измената на законот предвидува. Почитувани граѓани на Општина Берово, како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ, ви информираме дека денес, на денешната седница, гласавме против одлуката за давање на согласност за префрлување на средства од сметката блок дотација на сметката на основниот буџет на Општина Берово. Од причина што средствата кои што остануваат во основното образование, средното образование и во домот за стари лица, сметаме дека истите се многу малце за реализација на нивните активности, како и за реализација на проектите кои се од интерес и на професорите, и на учениците, но и на најранливите категории, тоа се на старите лица. Тоа беше наш став и за тоа гласавме против донесување на таква одлука.